Прашаше и Имате тон сите, сите тука што се. Кристијан Ландов тука ли е? Не. Недостасува да му, колку бифтеци изедовте. Сите мои трошења во кабинетот и како министер за правда и сега се транспарентни. Еве, јас ќе ве прашам, на пример, сега тука имавме можност и да ручаме, и таа сметка може да ја објавиме, че ова беше работна средба на која што седум луѓе ручаа на државна сметка. Ако мислите дека е тоа некаков проблем или нешто што е вон нормалните рамки, јас со тоа не се согласувам. Седевме 3 сати, беше работен ручек. Сите оние сметки што сте ги објавиле, прво се во рамките на дозволеното законско трошење, колку што е определено за секој министер месечно, и за секоја од тие сметки постои записник, кој бил на тие. Најголемата сметка сте направиле во пицерија Ера, 17.600, па ме интересира со кого јадевте и пиевте таму. Бидејќи сакате да сте транспарентен на извештај, не. Може ли да ви доставам, бидејќи не можам да се сетам, меѓутоа сите средби се покриени. А кафињата што сте ги пиеле во Концепт кафето, кое е практично Не сме ги на овластено лице во здружение каде што екс-премиерот е сопственик? Ако доволно сте истражувале, ќе знаете дека тоа не се пиени во Концепт кафе, туку дека бифето во Министерството за правда го менаџира Концепт кафе. Тоа значи дека сите делегации и гости што доаѓале во Министерството за правда пиеле кафе и вода од тоа бифе. Не, па тоа ви кажувам. Ако денеска јас имам дневно, да речеме, 10 средби, во кои што најмалку има тројца, четворица луѓе, каде и да отидете, ќе ве понудат со кафе и со вода. Така што, јас знам дека е ова интересно, нели, да се разговара, ама нема ништо ексклузивно во тоа што сме го правеле, а во која, со кого сум бил таму кај што барате, не знам, ќе проверам и ќе ве известиме.